Биг Мама, ја не би те викал више Биг. Секси мама. Секси мама. Сменето ми е името, више не ми е Биг Мама. Јас кога те видов последен пат бев во шок. Значи, прво кога ми пријде и кога ми прозбори, јас си викам девојкава од кај ја знам, гласот ми е познат, ама физиономијата нема шанси. Колку ослабе? 40 кила. Вау. Да, еден човек од мене искача вака. Некое дете 12-годишно, така. Се чувствуваш сега полесно? Да, полесно, подобро, посреќна, поубава. Носиш мини сукнички? Да, све што, гледај ме, само се разголувам, само отпор. Вака, тоа ти е, ја мислам дека најдобра инвестиција што си направила до сега, ти го стесниш желудникот, така? Да, да. Операција што не е страшна? Не, не, малце е страшно се, ама и не е толку страшно како го прават луѓево, дека не ми е само, ја имам бајпас на желудникот и ми е смален желудникот и ми е преврзано, бајпас. Не знам сега да го објаснам ова, да не тропам нешто, влезите у Google, интернет, ќе разберете што е. Правиш и ток шоу свое, така? Да. Уште си го имаш? Да, уште си имам шоуто, шоуто сега се смени, ми е травел емисијата, не ми е у студио. Патуваш? Патувам, сега ќе почнам со новата сезона, што ќе патувам надвор од земјава. Имам ли момче? Па, чекај, еден, два, три, три имам. Три ми се сигурни сега, ако не ме оставил едниот, не знам. Што конкретно ја обележа твојата кариера? Дали се сеќаваш на еден некој момент што ти е многу битен? Има многу моменти. Еве, јас ќе те потсетам на еден твој момент, Евровизија. Знаев. И тоа мене ми беше у главата. Да, незаборавлив момент ни од мене, ама и од сите што не знаат, од цела Македонија, мислам. Криво ти ли што со Бокинеа отидовте на Евровизија? Многу ми е криво, ептен ми е криво за тоа време. Ја мислев дека ќе имавме многу успех. Ама, што да правиме? Не веруваа во вас, баш ве Да, не веруваа, ама ја можам да ти кажам дека Боки ми е прв човек у мојот, ко брат, да, у мојот живот. Не само мој, и на мојата фамилија, исто така и на моите родители. Така што тој ми е срце, и знам дека многу ќе се смее кој ќе го види моето интервју, дека јас сум за акцентот и за македонското и за изразот што го зборам, ама ич не ми е гајле. Ама затоа си оригинална. Да, затоа сум оригинална, а он знам дека умира сега моментов од смеење. Знам. А и кога е со мене, и мајка ми се нервира, вика: „Еј, научи го да збори чисто, кој греши, поправи.“ Не, он се смее, он ужива у тоа што зборам ја, што тропам ја. Така што уживај, смеј се, знаем. Ѓубре ниедно дека се смееш. На колку висока штикла газиш? На колку висока, чекај, тука колку ми е, 11 сантиме, па можам. Можеш? Можам, до 18 можам. Добра бројка. Да. Да. Та и на 22. Нема. Too much, too much. Нема така. Не, тоа е више ризично. Ќе паднеш, ќе се искршиш. На 11-ка ми е. Таман. Таман! Ќе те убијам. Дали си среќна жена? Среќна сум. Се гледа по тебе. Да, среќна сум. Иако давам многу енергија и луѓето што ме знаат, знаат дека сум многу емотивна и може тоа како изгледа, може не сум, ја имам проблеми, јас сум човек, ама секогаш се трудам да сум среќна, позитивна и насмеена. Јас сум Секси Мама, а вие гледате ексклузив на Еден ТВ. Поздрав до Боки, те сакам.